Сега Валери Верхушин. Популарен е во Радовиш. Тој е миленик на најмладите борачи, постојано трчаат по него, а имаат и што да научат кога се во салата на тренинг. Верхушин против Сидиропулос, категорија 76 килограми. Јанев, судија на душекот. Валери Верхушин ги бранеше боите на Бучим Јака и во оние тешки мечеви во Купот на европските шампиони пред две години. Да се потсетиме, тогаш на стартот во првото коло беше елиминиран италијанскиот првак Фиаме Оро од Неапол. Во второто коло Чепел од Будимпешта, а во финалето беше победен турскиот првак Тедаш од Анкара. Тоа беше најголемото изненадување, но тоа беше и една голема победа на Бучим Јака. Валери го освојува првиот, сега и нови два, вкупно три поени на крајот од првата минута. Мирно, мирно, па ќе експлодира, ќе го изненади противникот. Најголемиот поединечен успех го забележа минатата година во дресот на Македонија на Европското првенство во Будимпешта, беше трет, а претходно, кога ги бранеше боите на поранешниот Советски Сојуз, еднаш беше и победник во Светскиот куп. Нов поен. 4 спрема 0. Една и пол минута од борбата. И сега оди на туш. Дали ќе биде тоа туш? Погледнете во каква позиција го доведе грчкиот борач и ова треба да биде крај на борбата. Победа со туш. Мајсторска борба на Валери Верхушин. Полека, но сигурно ја градеше акцијата и го тушираше противникот во моментот кога водеше со 4 спрема 0. Нови поени за нашиот тим. Води.